Македонските наставници ќе се обучуваат за нови интерактивни методи во наставата. Имено, околу 7000 наставници од средните училишта во Република Македонија ќе добијат обука за примена на интерактивни методи во наставата, по примерот на Јуниверзити колеџот од Лондон. Денес заврши обуката на која советници од Бирото за развој на образованието учеа како да ги обучат наставниците од средните училишта да имаат интерактивна и креативна настава по теркот на врвните европски колеџи. Имено станува збор за еден од топ 20 универзитети според Шангајската листа, со кој што Бирото за развој на образование и Министерството за образование и наука имаат склучено договор преку кој што овој реномиран универзитет вршеше во изминатите неколку денови директна обука на советниците од Бирото за развој на образование и на дел од наставниот кадар во насока на применливост на нови интерактивни методи на настава, спроведување и зголемување на интензитетот на групната работа и секако развојот на критичката мисла во процесите кои што можат и треба да ги следат сите реформи кои што ги спроведуваме во Република Македонија, пред се во делот на имплементацијата на новите наставни програми кои што ги спроведуваме со Меѓународниот центар за наставни програми на Кембридж. Заменик министерот за образование Спиро Ристовски смета дека преку овие обуки ќе се следат сите реформи во образованието, пред се во делот на наставните програми кои се спроведуваат со Кембридж, а македонските наставници ќе добијат обука за активно учење, креативна настава, критичко размислување и воведување на ИКТ во училниците. Обукава потоа ќе продолжи, односно истата ќе се спроведува од страна на советниците на Бирото за развој на образование, по групи и региони кај самите наставници. Тоа ќе биде процес кој што ќе се спроведува во текот на цела една наставна година и со тоа ќе се зголемува квалитетот на спроведување на наставата од страна на наставниците. Советниците од Бирото за развој стекнатите знаења ќе ги споделат во текот на наставната година, поделени по групи и региони низ државава.